Уште едно големо признание за нашиот најдобар спортист каратистот Емил Павлов. Завршните моменти од премиер лигата одржана лани во Салцбург, Австрија, кога Емил Павлов баш во завршните мигови направи акција освојувајќи победнички поен на светскиот шампион италијанецот Анджело Крешенцо, светската карате федерација ги прогласи за најатрактивен потек во карате спортот за минатата година. Неочекувано, но сосем објективно, светската карате федерација од многобројните надпревари одлучи токму овој потек на Емил Павлов да биде прогласен за најатрактивен. Но атрактивноста во борбата доаѓа како резултат на одличната карате подготвеност на Павлов, како и неговата подготвеност на умствено поле.